Почитувани слушатели, како што најави Васко Ангеловски, денес разговор ќе водиме со доктор Крис Попов од Комитетот за човекови права. Крис, дали се слушаме? Да, Ицо, се слушаме. Еве, јас најавив дека денес ќе разговараме на три теми со вас. Најнапред ќе разговараме за филмот «Македонецот» од Петро Алексовски, кој е режисерот Полска, инаку по потекло од селото Шештево од Костур. Филмот «Македонецот» е за неговиот татко Митко Клавчев. Комитетот за човекови права ќе го емитува за прв пат овде во Австралија на 17 јуни во петок во Даребин центарот во Престон. Јас би сакал да кажете нешто повеќе за овај филм, бидејќи станува збор за комплетната трагедија на македонскиот народ, историјата на македонскиот народ од егејскиот дел на Македонија, кој се прелева и во Република Македонија, па и останатите делови. Значи, имаме една целокупна македонска трагедија. Да, и то, како што си кажал, на 17 јуни во просториите на Terrebin Arts and Entertainment Center во Престон, нашиот комитет организира филмска вечер, на која ќе се прикаже филмот «Македонецот», чиј режисер е Петро Алексовски, македонец во потекло, кој е роден во Полска и син на Мито Клавчов, дете бегалец од Егејска Македонија, кој ја напушти Егејска Македонија во виорот на граѓанската војна во 49-та година. Во филмот синот Петро ја раскажува тажната историја за животот на својот татко Мито, кој до ден денес не се има вратено во Егејскиот дел на Македонија да го види родното село Шештево во Костурско, и кој живее во Полска повеќе од 68 години без државјанство. Петро, кој пешки го минал патот до корените на неговиот татко во потрага по со години загубениот идентитет, ја пренесува приказната за својот татко Мито, на доста професионален начин. Може би знаат слушателите, но пак ќе спомнам, на 6 април оваа година филмот беше прикажен во Европскиот парламент. Според информациите што ги добивме, доста успешно прикажување. И тоа се случи покрај обидите на некои грчки пратеници во парламентот такво прикажување да го спречат. Филмот вреди да се види, е доста трогателен и е со англиски титлови за тие што не го разбират македонскиот јазик и исто така и полскиот јазик, бидејќи има луѓе во филмот кои што зборуват на полски. Исто така и со би сакал да кажам дека заедно со филмот на Петро Алексовски «Македонецот», исто така ќе се прикажи еден друг филм, «Луѓе без земја» од Република Македонија, документарен филм снимен во Македонија пред 4 години за животот на Вера Фотева, партизанка од Егејскиот дел на Македонија, која се борела во редовите на Демократската армија на Грција за поголеми права за македонците во Грција за време на граѓанската војна. После војната таа била интернирана во Советски сојуз и мачена и малтретирана, бидејќи била сметана за титоист, затоа што не се согласувала со раководството на Грчката комунистичка партија за решавање на македонското прашање и со сталинистичката политика на таа партија, која ги оставила македонците во Егејска Македонија на милост и немилост на грчкиот монархо-фашистички режим. Сакам да кажам дека имав можност јас во 97 година, мислам, беше во Скопје да се сретнам со Вера Фотева, заедно вечеравме и се работи тука за навистина храбра, борбена, голема македонка. И овој филм исто така и со англиски титлови.
Влезниците за филмската вечер коштат $25 и може да се набават или преко нашата веб страница на Комитета за човекови права, или от Тасе Филипов на брой 0431-056-353. Така, овие два филмови ќе бидат емитувани, меѓутоа има и уште еден документарен филм «Бегалци» од Антон Блаер, нели? Исто така, да, да. Тоа ќе биде прикажено помеѓу овие по-долгите филмови, да речем, да. Да. Има еден краток филм од Антон Блајер, кој исто така е доста добар филм, го имам видено и тоа вреди да се види. Добро е, добра е заложбата филмот «Македонецот» да излези на виделина, бидејќи околу две години не беше во состојба да се прикажи во Република Македонија, во Полска, па и во Европската унија, таму во, нели, во Брисел, каде што се и прикажа, но еве сега стигна и во Австралија. Убав е успех тоа за сите нас македонците. Да, уште еднаш, еве, јас сакам да ја поканам македонската заедница, значи на 17. јуни, петок, во Дарабин центарот на Ќошот од Бел Стрит и Джордж Сант Джордж Стрит. И за повеќе информации ќе кажеме за вториот дел. Крис, одиме понатаму, следното прашање за вас е, бараме ваше мислење, изборите се на прагот овде во федералните во Австралија на 2 јули се. Дали има некои промени во политиките на политичките партии на Австралија, лабористичката и либералната партија кон македонското прашање, а особено кон името на Република Македонија, бидејќи Австралија се уште не признава подоставното име? Да, Ицо, во врска со твоето прашање би сакал да им кажам на слушателите дека пред две недели јас во име на комитетот испратив писма до премиерот Малком Тернбол, до министерот за надворешни работи Джили Бишеп, до лидерот на опозицијата Бил Шотен и до одговорната во лабористичката партија за надворешни работи Тања Плибесек. И во тоа писмо, уште еднаш, не знам колку пати имаме побарано, но уште еднаш побаравме Македонија да се признае под уставното, под правилното име, под демократски избраното име на македонскиот народ, Република Македонија. Двете најголеми партии, либералната и лабористичката, добивме пораки од нив во кои што ни велат дека ќе ни одговорат. Сега тоа беше пред повеќе од две недели, се уште немаме добиено одговор, но јас не очекувам да се промени официјалната политика нито на владата, нито на лабористичката партија во врска со ово прашање. Но ние им напишавме со цел да видиме со какви аргументи ќе се служат овој пат, да ја одбранат својата политика спрема Република Македонија и своето одбивање да не именуват Македонија како Република Македонија. Интересно ќе биде да видиме како ќе ни одговорат, но како што реков, не очекувам промена со оглед на тоа што сме среде изборна кампања и, како што знаеме, двете најголеми партии, со оглед на тоа што сметате дека грците се помојкни, дека се побројни, ги подржуваат грчките позиции, се обидуваат нам да не убедат дека ова не е дискриминаторска одлука, но ние знаеме дека е и ќе продолжуваме да се бориме за промена на официјалната политика
независно от тоа дали лабористите дојдат на власт или ако продолжат да на власт либералите. Крис, интересно е што често пати ние од македонската заедница се задоволуваме само со едно добро вечер македонци од австралиските политичари, дали се на ниво на држави или федералните политичари. Исто така, многу е интересно што личности, поединци кои се вработени во некои од канцелариите на некои од овие политичари носат позитивни, така во наводници да речам, вести или информации дека еве сепак тој и тој политичар многу се залага за Македонија и дека брзо ќе не признаат лабористите или брзо ќе не признаат либералите. Па често пати тие и се шетаат, јас ќе речам се шетаат, не во наводници, туку убаво се шетаат и до Република Македонија, па и низ македонската заедница сејат магла и ветер. Да, секако ицо има такви пратеници, некои од нив искрено ја поддржуваат Македонија и македонската заедница тука во Австралија, додека други тоа го прават само декларативно со оглед на тоа што имаат многу македонски избирачи во своите изборни единици и сакат да ги придобијат за време на изборите. Но ние од комитетот и јас лично сметам дека само со пишување писма од време на време ништо нема да постигнеме. Ние треба интензивно да лобираме поединечни македонци во секоја изборна единица, посебно во тие изборни единици, кај што не има во поголем број, треба да ги посетиме канцелариите на нашите представници и да побараме од нив став во врска со името на Република Македонија. Само на тој начин мислам ќе успееме, бидејќи тие стално се повикуваат на фактот што тоа не го прават јавно, ама во своите размислувања се повикуваат на фактот што грците се побројни, подзацврстени во државните структури и дека многу повеќе ќе изгубат ако ги поддржуваат македонските позиции. На тоа се сведува целото прашање. Добро, да одиме понатаму на третото прашање. На 16 август е австралискиот попис 2016 година. Ви имате издадено едно соопштение со кое и се оградувате со право дека тоа е само предлог на Австралиско-Македонскиот комитет за човекови права, а македонската заедница слободно може да се одговори на прашањата по нивното мислење. Но сепак добро е да ги поразговараме, да подискутираме околу прашањето број 12, родната земја, каде што пишува дека треба да се наведи во која држава се родени. Да, тоа е, да, број, прашање број 12, родна земја, 25. Сега, нашите информации, ние ги објавуваме, ги издаваме врз основа на советите што ги добивме од Бирото за статистика. Значи, врз основа на категориите што тие сами ги создават. Сега, ако сте родени во денешната македонска држава, ке треба местото каде што е специфирано АДА, да се напише или Македонија, или Република Македонија. И ако сте биле родени во времето кога Македонија беше дел од бившата југословенска држава, многу е важно да не се одговори на ова прашање со одговор Југославија, бидејќи постои посебна категорија за ова прашање и ако се одговори со Југославија, родната земја нема да биде забележена како Македонија, туку како Југославија. Сега, тука има исто така многу важни информации за македонците кои се родени надвор од границите на Република Македонија.
Значи, врз основа на информациите, што ги добивме од Бирото за статистика, ако сте родени во Егејска Македонија, може да се одговори на ово прашање со или IJN Македонија, Егејска Македонија или Grace. Истото важи за Пиринска Македонија. Можете да напишете Пирин Македонија или Bulgaria, Бугарија. Ако напишите или Егејска Македонија или Грција, според прописите на Бирото за статистика, ќе бидете заведени како да сте родени во Грција. Истото важи за Пиринска Македонија или Бугарија. Ако напишете Пиринска Македонија, лицето ќе биде заведено како родено во државата Бугарија. Зошто е, Крис, зошто е важно? Нели ќе се намали бројот на македонската заедница ако се пишат дека се родени во Грција, Грис, или Бугарија, Булгарија? Нели тоа го одзема бројот на на целокупната Македонија, македонска заедница, пардон? Или воопшто тоа не навлегува во тој број? Не, тоа не влијае. Со тоа што ќе напишат или Егејска Македонија, или Пиринска Македонија, или односно или Грција, или Бугарија, тоа не значи дека имате декларирано грчко или бугарско етничко потекло. Тука имаме друго прашање, посебно прашање за етничкото потекло, каде што ќе може да се напише македонско. Тоа е прашање број 18, потекло, ancestry на англиски. И тука преку вкрстена проверка со земјата на раѓање и со проверка на потеклото ќе може да се докаже колку македонци потекнуваат од Егејска Македонија и од Пиринска Македонија, и на тој начин да се побијат националистичките тези на Бугарија и Грција дека нема македонци во Пиринска Македонија, дека нема во Егејска Македонија, дека тие само постојат во Република Македонија и дека се творба на Титовата политика. А дали постојат можности да се види бројот на македонците кои ќе бидат заведени како етнички македонци, меѓутоа родени во Грција? Да, со вкрстена проверка, од како ќе се објават резултатите од пописот, ќе се види колку има потекло колку се со македонско потекло, и тие лица со македонско потекло ќе се покаже колку од нив потекнуваат од Република Македонија, колку од Егејска Македонија или други делови на Грција, колку од Пиринска Македонија или други делови на Бугарија. Да, јас ве прашувам затоа што луѓето кои го следели интервјуто на Џорџ Влахов како председател на комитетот велат дека ова е забуна во македонската заедница и дека вашиот став е некаков паушален став. Меѓутоа, од ова вие што кажувате, еве цврсто сте уверени во тоа, затоа што изворите кои ги црпите е самата канцеларија на пописната комисија на Австралија, нели? Точно така. Ако сите едноставно напишеме Македонија како земја на раѓање, тие лица ќе бидат заведени под Република Македонија. И ако сите го направиме тоа, ќе испадне дека нема нито еден македонец, македонка од Грција и Бугарија. На последниот попис се докажа дека, мислам, според пописните резултати, дека има околу 4000 македонци родени во Егејска Македонија или во Грција. Сега, бројките за Бугарија не ги имам тајмене сега, но ние не ги одредуваме категориите под кои ќе бидат заведени луѓето. Властите тоа го прават и ние мора да се сообразуваме со нивните совети. Значи, тие доста пати ни имат речено, луѓето може да напишат Македонија, ама ние ќе ги заведиме како
да се родени во Република Македонија. Значи, за да се докаже дека има македонци од Егејска Македонија, да се побијат тие тези на Грција, Бугарија, дека нема, ги советуваме нашите македонци кои се од тие краеви да напишат или Егејска Македонија, или Грејс, или Пиринска Македонија, Пирин Македонија, или Бугарија, за после, од како ќе се провери, да се утврди точниот број на луѓе кои потекнуваат и од Егејска Македонија и од Пиринска Македонија. Крис Попов, сметам дека објаснивте многу добро, чисто, и дека овие ваши информации не се паушални, туку дека се од Државната пописна комисија на Австралија. Јас ви благодарам многу за интервјуто што го дадовте за нашата радиопрограма и до пописот се надевам дека уште еднаш ќе направиме интервју. Се така, Лицо, ако можам, пред да завршиме, исто така само да спомнам, прашање број 16 за јазик, тука може да се напише Македонски, македонски, за религија, ако сте македонски православен верник, таму ќе се напише Македонски, на тој начин ќе има и уште поточен